Советниците на денешната седница на Советот на општина Куманово донесоа одлука за измена на распоредот на средствата на буџетот на општината за годинава, како и одлука за ставање вон сила на одлуката за измена на распоредот на средствата на буџетот од 5 мај годинава. Овие одлуки произлегуваат од потребата да се усогласиме со напатствијата кои што во изминатиот период ги добивме од Министерството за финансии. Така да, првата одлука има за цел да се стави вон сила одлуката која што беше донесена на претходната седница на Совет. Знаете дека на претходната беше седница усвоена одлука со која што се измени распоредот на средствата на начин на кој што се измени, при што истата одлука беше веднаш доставена до секторот за буџети во Министерството за финансии и од нивна страна добивме напатствие или известување дека за да истата одлука биде спроведена, износот на ставки кои што се намалуваат не смее да надмине 20% од веќе одобрените ставки. Во претходната одлука беше износот намален за 50%. Веднаш беше пристапено кон изготвување на нова одлука, која што денеска е предмет исто така на расправа, при што новиот распоред на средства ќе се изврши на следниот начин. Односно, износ од 900.000 денари се одзема од програмата F20, уредување на градежно земјиште, ставка 464, плаќање по судски решенија, и износ од 600.000 денари од програмата J30, јавно осветлување, и, односно, одржување на други градби. Вкупниот износ на овие две ставки од 1.500.000 денари се прераспределуваат на програмата Е0, капитални расходи во основно образование, на ставката 482930, реконструкција на други објекти. На овој начин се обезбедуваат средства за капитални инвестиции во основното образование. Останатите ставки од одлуката се идентични како и во претходната одлука, односно, износ од 3 милиони денари од програмата ЈДБ, изградба на улици, мостови и кружни текови, ставка 482930, прераспределуваат на програмата ЈЛ0, други комунални услуги, капитални расходи, акции и друг капитал. Исто така има уште една прераспределба, тоа е во рамките на програмата В10, детски градинки, тоа се на нивно барање, инсистирање дека износ од 328.000 денари од контото за телефон и телефакс се пренасочуваат на персонален данок на доход и надоместоци. На овој начин постапуваме по насоките и напатствието од страна на Министерството на финансии. Значи, оваа точка е поврзана со пазаришта, со пренамена на средства на пазаришта, за да можат луѓето да земат социјално осигурување, затоа и е толку брзо свикана оваа седница, за да може да се исплатат, односно да социјално и здравствено осигурување да се дадат на луѓето вработени во пазаришта. Токму така, меѓутоа спорна точка беше тие 1.500.000 денари кои што се пренасочуваат на ставката за инвестиции во основно образование. Ставката со чистота беше, немаше никаква спорна ситуација.